Па тоа е лична моја одлука, што на никого не зависам од ништо, не оно да. Предизборните кампањи се фарса во суштина и не се ни потребни, затоа што вистинското присуство со народот треба да биде константно меѓу народот. Не се знае, секогаш зависи до кој што ќе понуди, да. На мене повеќе ми влијаат на интернет рекламите. Не, у интернетот гледам ја. Интернет најмногу, бидејќи социјалните медиуми се најширокото распространето медиумско средство моментално. Телевизиите умираат. Па на телевизија повеќе. Ја мислам во вестите. На интернет не пратам. Не знам, оно, на весници не читам. Оно, на телевизија што ќе слушнам нешто минимално. На пример, многу лажат. Тоа е работа. Абе, партиите понудуваат на секои избори, а после ги нема. Политичките кампањи се израз на немоќ, затоа што се моли за глас, а не се моли за решение, ниту се покажува исто. Партиска реклама. Тоа не може да влијае на народот. Многу не се задоволни од рекламите. Не ни треба веле реклами, повеќе што имам пријатели тука. Ни треба да се покаже партиите што прават за народот. Па, ништо, нула. Никаква. Па не би требало да е оправдано, зашто што на народот тоа нема никакво влијание, никакво корист. Делумно оправдано според мене, доколку би било подеднакво распределено независно од големината на одредениот политички субјект, политичка партија. Мое мислење, не треба да се плаќаат од буџет. Буџетот е за народот да се троши, не партиите да ги рекламира. Воопшто неоправдано е тоа. Па тие што рекламираат, тие треба у нивни интерес тие да си платат. Не. Тоа може да биде оправдано, бидејќи прв пат кога се рекламираат партиите, тоа сигурно иде преку буџетот на државата, а после понатака, ако тие продолжат со рекламирање и сите други работи, тогаш тоа се разбира, тоа би требало да оди на нивен трошок.